Повеќе од 3000 посетители и 300 учесници под маски ќе се појават на 11-тиот поред овогодишен карневал Ратевски бамбурци. Тие заедно ќе одбележат 600 години старата традиција на овој крај, од која Ратевци веќе 11 години создаваат оригинална манифестација. Докаде се подготовките за овогодишниот карневал? Подготовките се при крај, пратени се покани до сите карневалски групи. Веќе 90% од групите кои се поканете го потврдија своето присуство, се очекува потврда само уште на една група од Бугарија. Организацијски работите се подредени како што треба. Се очекува само да дојде 20-ти да почне карневал. Колку е долга и како почнала бамбурската традиција? Се рачуна дека маскирањето почнало уште пред 600 години. Ако ги прашате жителите во селото, се барало лек од болеста која се појавила во селото. Мажите почнале да се маскираат во кожи од животинско потекло и од тогаш се изнашел лек од болеста, продолжило како традиција. Ратевскиот карневал е исклучително за мажи, но нередко зад некоја маска се крие и по некој женски учесник. Доколку се забележи некој девојче во групата, тие веднаш го растураат и му ја вадат маската и го црнат се дури до степен да не препознат. Големата ратевска традиција има иднина, зашто таа е предизвик и за најмладите. Јас како најмлад член во здружението се разбира дека имам некои своја одговорности. Например, околу организацијата на карневалот, ние женските исто така доста помагаме. Исто настапуваме заедно со бамбурците во народни носи. Овогодишниот карневал Ратевски бамбурци ќе биде организиран во недела, а организаторите денес упатија и покана. Ние сакаме да ги поканиме сите граѓани од и од источниот регион и од Македонија, значи кои гледаат ТВ Стар, да бидат наши гости, да доживеат навистина едно уникатно доживување, да се дружиме.